Од бројувајќи ги мајските денови, народот е во небулозна ситуација поради политичките случувања во Македонија. Декембриските парламентарни избори и победата на коалицијата за заедничка Македонија доведе до пресврт на настаните поради компромисот кој не се воспостави помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и албанскиот блок. Но за таа цел се да се извојува успешни преговори за кои до ден денес не знаеме што е се условено и што е се прифатено. Барем официјална потврда немаме од социјалдемократите, но од друга страна, гордо говори албанскиот политички фактор за оно што ќе следи со доаѓањето на власт на нивната коалиција. Откако на брзина се избра председател на собранието, на деловнички или неделовнички начин, следат изненадувањата кај македонскиот народ, ништо што можеше да се очекува. Но потајно можеби не се веруваше дека работите ќе отидат до таа мера. Талат Џафери планира соседниците во собранието да председава на албански јазик, иако законот конкретно не ја дава таа можност, но тој вели дека го чита законот растегливо. Со тоа, македонското собрание ќе стане трето во регионот по албанското и косовското во кое седниците ќе се водат на албански јазик. На кој јазик ја водите првата собраниска седница? На јазик кој што ми ја возможува законите во Република Македонија. Тоа е? Албанскиот и македонскиот. Можете да председавате со албански, со седница на албански јазик? Според законите можам. Според измената на кој закон? 2011 година. Според измената на законот за употребата на јазиците во 2011 се вели да се обраќа на седница, не да председава. Избран или именуван функционер? Председател ти се обраќа и води, е председател и кога се обраќа и кога води во тој контекст. Не ли е тоа малку растегливо толкување на законот за употреба на јазиците? Не е забрането растегливост. Значи прво законска измена па водење на седниците на собранието на албански јазик, што според Џафери не е спорно да се постигне, откако албанските знамиња гордо беа поставени во собранискиот кабинет. Но и книгата која привлече внимание на работното биро, а за која директорот на Државниот архив на Република Македонија Филип Петровски, споделувајќи фотографии од истата на Facebook напиша: „Тој испраќа порака за обединување на нивните простори, се работи за платформата за решавање на албанското национално прашање.“ Љубомир Фрчковски, поранешен министер за внатрешни работи на СДСМ, најавува партиски чистки во судството и обвинителството, како и полицијата. Мора да го реструктурат Републичкиот судски совет подитно. Половината од Републичкиот судски совет персонално ќе бараат да се повлечат. Не со нови закони за кои потребно е дветретинско мнозинство, не. Они мора да го растурат Републичкиот судски совет и да го реконципираат наново, за да можат да сменат 30 судии веднаш во овие 3-4 месеци. Оно што прво ќе мора да направат е јавниот обвинител да го сменат. Тој човек не може да остане два дена после тоа на истата функција. Они мораат обвинителството на ново да го постават во нова структура. Значи, мора да именуваат нов јавен обвинител, од него мора да барат оставка. Чистката у полиција мора да следи. Не може тие луѓе тамо да останат. Тоа нема. Тие и половина уште зад нив од командатите. Знаете, потоа, дел од оваа клиентелистичка гарда која е што уметници, што глумци, што ова, врзани сите за вимето на партијата, искочија надвор. Многу интересно ја видете таа клиентела. Според Фрчковски, специјалното јавно обвинителство е паралелна институција која е направена со помош на сериозна странска инвестиција, а таа интервенција е поголема од онаа на Косово. Не можете да го направите тоа без сериозна странска интервенција. Ова е сериозна кајна странска интервенција, бидејќи тоа не е само како од другите држави. Они формираа паралелна институција, СЈО. Тоа е бетер од Косово интервенција. Политичкиот аналитичар Владко Божиновски во емисијата во Центар со Васко Евтов вели дека причината за политичката криза во Македонија биле фантомските гласачи кои никогаш не беа пронајдени. Тоа не само што беше причина за почетокот на кризата, туку тоа беше причина и за одолжување на кризата, бидејќи изборите беа закажани во април 2016, на два пати се одложија. Исто така причината беше наведена како фантомски гласачи. И не се најдоа фантомски гласачи. Токму тоа што говорам, значи причините за кризата се измислени. Водителот Васко Евтов посочи дека во Македонија има криза веќе 3 години, за на крајот на кризата да се види дека причините за таа криза се невалидни. И при тоа истакна дека околу 35.000 гласачи во Македонија не гласале во минатите 10 години, а на последните избори гласот го дале за СДСМ. Евтов праша што е тоа што може да ги натера луѓето кои не излегле повеќе од 10 години на гласање, сега да излезат и својот глас да го дадат за СДСМ. Има некои причини кои што се не политички, кои што се не идеолошки, но... Се финансиски? Не би сакал да шпекулирам, ја секојаш работам со податоци, но има и таква теорија.
Да се разберем, има и таква теорија, а иако... Дека им е платено. Може ли проценка да направиме колку по таа основа се донесени гласови за СДСМ? 20-25 000 гласови има од млади. Значи, со овие кои не гласале изминатите 10-15 години и со овие кои нови начин, тоа веќе доаѓаме до бројката од 60. Да. Ефто, вели дека сега се ногеме во една абсурдна ситуација, кога соросовидите медиуми барат оставка од Никола Груевски после 11 победи на изборите во Република Македонија, а од друга страна Зоран Заев, кој има 5 последователни порази, да биде новиот македонски премиер.